Јак ви кажам дека еден интересен факт, тоа е дека иако сме рано во целиот тој процес, до сега направивме три трансплантации, меѓутоа, кога ќе го погледнете процентот на пациенти кои што биле прашани и дарувале орган, ние сме тука со европските земји, односно е некаде 43%. И тоа без никакви посебни кампањи, без никакво рекламирање на органодарителството како хумана работа и така натаму. Оно што цело време јас барем го зборам во моите интервју е дека ние немаме проблем со населението, не е дека луѓето одбиваат да донираат органи или барем се движиме во оние светски рамки. Повеќе оно што ни треба е да го развиваме здравствениот систем за да може лекарите, а особено анестезиолозите, да препознаваат пациенти со мозочна смрт. Например, за една година направивме 3 трансплантации. Оно што ни е потребно како држава се околу 15 до 20. Ако не стигнеме до тамо, тогаш тоа не е заради населението, туку е заради здравствениот систем. Инаку, органодарителството како органодарителство е исклучително важно. Друг начин да направиме орган за сега не постои. Едноставно ќе мора, за жал, да го земеме од пациенти кои што или имаат мозочна смрт, или од здрави пациенти, тоа е оно што го викаме living donor трансплантација, односно трансплантација од здрав дарител, кои што се најчесто дел од семејството, нешто што јас лично многу-многу не го сакам, меѓутоа, за жал, светот се повеќе и повеќе ја бутка таа опција, не за друго, нема толку кадавери, односно пациенти со мозочна смрт, колку што има потреба од органи. Така да ја мислам дека земја, државата треба да води сметка за популаризирање на органодарителството, бидејќи ние сме така едно мулти етничко општество кое што на оваа тема е сензитивно и ќе мора да се припрема.